Општинските комунални инспектори започнаа со редовните акции за отстранување на стока и живина од централното градско подрачје. Со досега реализираните акции се отстранети голем број на објекти, а исто така на овој начин се подига и свеста кај граѓаните за намалување на оваа појава. Комуналните инспектори во голем дел од случаевите за отстранување на стока и живина од градското подрачје реагираат по претходна пријава од граѓани кои се соочуваат со овој проблем. Секојдневно се соочуваме со такви проблеми, но можам само да кажам дека во последните години, во последната година-две, жителите, значи, настојуваат да не чуват во централното градско подрачје и можам да заклучам дека акцијата, значи, вродува плод и свесноста кај граѓаните е на некое многу поголемо ниво од претходно. Граѓаните кои чуваат домашни животни и живина на земјиште кое влегува во границите на деталниот урбанистички план се обврзани да ги дислоцираат на 500 метри вон градежен реон. Исто така се соочуваат со парични казни кои се движат од 50 до 200 евра во денарска противвредност по Законот за јавна чистота и Законот за комунални дејности. Уште еднаш комунална инспекција упатува апел до сите жители на општина Штип кои се наоѓаат во централното градско подрачје, односно во границите на деталниот урбанистички план, да не чуваат живина и стока, бидејќи е казниво по закон и е забрането. Доколку истите сакаат да чуваат, значи, живина и стока, тоа е овозможено да чуваат 500 метра оддалеченост од деталниот урбанистички план, односно од градежниот реон. Освен отстранување на стока и живина, во тек е и акцијата за отстранување на хаварисани возила кои подолго време се оставени на јавните површини.